Она што одбраната ќе го докажува во текот на оваа постапка е дека не може да стане збор за оваа правна квалификација, односно не може да стане збор за убиство, туку станува збор за некоја многу полесна правна квалификација и сметам дека треба да се престане со праксата да во сите предмети кои се актуелни за јавноста, на обвинетите им се ставаат многу потешки правни квалификации од она што обвинителството може да го докаже и за што поседува докази.